Конститутивна да седница за избор на председател, заменик на председателот, членови и нивни заменици на комисијата за прашања на изборите и именувањата се претвори во расправа за која од точките би требало да биде на дневен ред. На почетокот и на 11-тото продолжение на седницата, СДСМ побара пратениците да преминат на четвртата точка од дневниот ред, избор на председател на собранието. Со тоа не се согласува пратеничката група на ВМРО-ДПМН со образложение дека тоа е спротивно на деловникот. Тие инсистираат најпрвен да се исцрпи расправата за третата точка, избор на комисијата за прашања на изборите и именувањата. Петре Шилегов од СДСМ се повикува на членот 78 став 2 од деловникот, кој предвидува можност за измена на дневниот ред. Тој потсети дека Оливер Спасовски побара да се прекине притресот по третата точка од дневниот ред и да се расправа по точката број 4, а кога ќе заврши расправата по оваа точка, да се продолжи со притресот по третата точка. Велјановски рече дека според членот 80 од деловникот измена не може да се прави додека трае притрес по одредена точка. Пратеникот Драган Данев од ВМРО-ДПМНЕ предпладнето од собраниската говорница го праша Томислав Тунтев дали СДСМ има прифатено платформа или не, пошто пратеникот од СДСМ му одговори негативно. Сашо Василевски од ВМРО-ДПМНЕ рече дека СДСМ прави пуч во собранието. СДСМ на брутален начин со процедурални забелешки, како на пазар, секој го толкува деловникот. Вие сакате без процедура да одберете председател на собрание. Како што минува времето, на двор има се повеќе народ. На 11 декември СДСМ ги загуби изборите и без разлика што сте прифатиле, ќе останете во опозиција. Ова е класичен државен удар, а потоа ќе нема враќање назад. Македонија ќе биде дестабилизирана, рече Василевски. Антонио Милошовски од ВМРО-ДПМНЕ истакна дека никој во Република Македонија ниту пред изборите не гласаше за некој политичар и да направат предизборна или постизборна фотосесија со Еди Рама. Во контекст на тоа, праша зошто би ни бил потребен Еди Рама како посредник за живот од проектите и заедничките цели на македонците во Титово и на албанците, турците, србите и ромите. Само се направи поголема штета, се создаде поголема недоверба и се прекраши еден принцип кој што важи за сите држави, а тоа е немешање во внатрешните работи на било која суверена држава, па макар и таа да е соседна држава, рече Милошовски. Според него, постизборните платформи се изборна измама за довербата која граѓаните ја дале на изборите. Политичката борба во собранието е борба за Македонија каква што е, унитарна, целовита, со ова име кое што го имаме, а на СДСМ му пречи народот и ВМРО-ДПМНЕ за да испорача фактурата која што ја презеле, изјави лидерот на ВМРО-ДПМНЕ и поранешен премиер Никола Груевски. Во однос на обвинувањата на СДСМ, сакам да кажам дека она што е очигледно е дека на СДСМ му смета ВМРО, му смета и народот. Затоа што имаат преземено обврски, но не кон народот и не кон некој што ја сака државата унитарна и цела каква што е. Имаат преземено обврски и се исплашени за нивната иднина. Особено нивниот лидер Зоран Заев, кој што формирањето влада и прифаќањето на фактурата што треба да ја плати и со задоволство ќе ја плати, доколку народот не му попречи и доколку ВМРО-ДПМНЕ не е тука, за него ќе значи, во неговите мисли ќе значи спас од казна за она што го правеше во минатото, за неговите криминали, за неговите корупции, за неговите подкупи и така натаму. Така што борбата во парламентот, политичката борба во парламентот не е борба за власт, таа е борба за Македонија, таква како што имаме, унитарна, целовита, со ова име кое што го имаме, или пак сменета на начин на кој што некој од надвор сака да ја смени и да ја обезличи.